заврши поставувањето на првите хибридни колектори на јавен објект кој е под надлежност на општина Карпош. На еден од поновите објекти на градинката Мајски цвет во Тавталиџе 2, поставивме колектори кои преку искористувањето на сончевата енергија произведуваат 300 литри топла санитарна вода и 3,2 киловати струја. Топлата вода ќе се користи за потребите на кујната на објектот Јасмин, во која се подготвуваат оброците за дечињата. А струјата секако ќе служи за нормално функционирање на целата установа. Инвестицијата е во вредност од 296.000 денари, буџетски средства на општина Карпош, а тука имаме дел помош и од компанијата Солар и Квазар. Како општина, секојдневно се стремиме за поголемо искористување на обновливите извори за енергија, но ги мотивираме и граѓаните да делуваат во оваа насока. Среќен сум што деновиве се повеќе граѓани пројавуваат интерес за инсталирање на фотоволтаици, сончеви колектори, со што се потврдува дека навиките можат и треба да се менуваат. Во овој дел, секако, и општината треба да биде уште поголема поддршка на граѓаните, особено во делот на административните постапки и нивно поефикасно спроведување. Општина Карпош продолжува да работи на зголемена енергетска ефикасност на објектите кои се под нејзина надлежност. На овој начин ги намалуваме трошоците, но и придонесуваме за заштита на животната средина.